ВМРО-ДПМНЕ очекува СДСМ и сите останати политички чинители да го прифатат манифестот за единствена Република Македонија, како подадена рака за градење просперитетна и силна држава. Оттаму велат дека со прифаќањето на манифестот, Република Македонија ќе покаже дека е земја со исправен рбет и заштитник на сите нејзини граѓани. Влатко Ѓорчев од ВМРО-ДПМНЕ денеска на пресконференција истакна дека граѓаните денес, како никогаш досега, бараат лидерство и одлучност од сите политички субјекти, а најмногу од СДСМ, кој што со денови и месеци молчи. Тие очекуваат политичарите цврсто да застанат зад националните и државните интереси, зад унитарниот и мултиетнички карактер на Република Македонија. ВМРО-ДПМНЕ, водена од интересите на граѓаните, нуди градење на консензус околу иднината на земјата. Затоа ВМРО-ДПМНЕ излезе со манифестот за единствена Република Македонија, втемелен на четири принципи, и повикавме на национално и државно обединување на сите граѓани, верски организации, партии и општествени чинители. Основа на манифестот е обединување околу државниот и националниот интерес, за зачувување на и промоција на националниот, културниот и јазичен идентитет на Македонците и граѓаните од останатите етнички групи и заедници во земјата и надвор. Во тој контекст се предлага признавање дека македонскиот јазик е интегративен елемент на сите граѓани во нашето општество, без разлика на нивното потекло. Од СДСМ пак велат дека така наречениот манифест на ВМРО-ДПМНЕ не е ништо друго, туку неуспешен обид за враќање во политичкиот живот на Никола Груевски. Лидерот на СДСМ Зоран Заев смета дека манифестот што викендов го објави ВМРО-ДПМНЕ како предлог за решавање на политичката криза се само куп изговори за да се развлекува процесот. Процесот мора да биде дозволен да се движи согласно описот во Уставот, во законите и по деловникот во Собранието. А тоа значи да се заврши примопредавање на власта. Чекорите се јасни, се бира претседател на Собранието, Собранието закажува седница, бира влада со ова декларирано мнозинство и понатаму се е дозволиво да биде предложено од било кој политички субјект, па дури и од било кој граѓанин на оваа наша земја. За се може да се дебатира, но да се изнаоѓаат вакви банални причини, со било какви претпоставени непостоечки закани врз нашата Македонија, дека тоа ние нешто треба сега да штитиме, дека секој момент некој нас ќе не нападне или нешто ќе ни одземе. Навистина, овие лаги повеќе не поминуваат и кај нив самите. Манифестот за единствена Македонија кој го објави ВМРО-ДПМНЕ предвидува и воспоставување на редовен дијалог помеѓу секоја власт и секоја опозиција за прашања кои што се од важност и кои што се од национален и државен интерес. Од ВМРО-ДПМНЕ порачуваат: само обединети ќе придонесеме Република Македонија да ја изгради својата иднина за доброто на сите нејзини граѓани, а граѓаните бараат отфрлање на туѓи платформи и обединување околу прашања кои се од заеднички интерес, додаваат од ВМРО-ДПМНЕ.